Во еден мал туристички град, пензионерскиот живот на Николај со секојдневна рутина. Последните години од неговиот живот ги минува како вдовец. Неговата жена е почината пред 10 години. Се има навикнато да живее како самец. Неговите комшии му се единствени пријатели кои го посетуваат и го проверуваат неговото здравје. Николај е свесен дека нема уште многу време за живеење. Последниот период го минува во тишина, размислувајќи за периодите од неговиот живот, на моментите на радост и тага, на поента за живеењето, за одлуките кои ги донел, за работите кои ги направил, а и за тие кои не ги направил. Но еден ден неговиот спокоен живот ќе биде нарушен со ненајавеното доаѓање на неговиот единствен внук, кој нема дојдено кај Никола повеќе од 10 години. Ова е краток вовет во приказната за филмот «Дедо и внук», кој на режисирот Илија Пиперковски му донесе две признанија за извонреден придонес во светот на филмот. Любов. Режисерот Илија Пиперковски доби две признанија за извонреден придонес во светот на филмот за неговиот најнов филм «Дедо и внук». Признанијата ги доби на Fourth Dimension Independent Film Festival и Tagore International Film Festival во категоријата за најдобри наративни играни филмови. Наградата доаѓа во време кога со премиерата на меѓународниот филмски фестивал Prifest 2020 во Приштина и официјално започна светската промоција на првиот долгометражен филм на режисерот и сценарист Пиперковски. Повторпат наградата за најдобар директор на фотографија, кинематографер ја доби Патру Паунеску, токму за филмот «Дедо и внук» на Европските награди за кинематографија, соопштија денес од продукцијската куќа Пандорас Бокс. На промоцијата во Битола на филмот «Дедо и внук», режисерот Пиперковски зборуваше за приказната и пораката на филмот. Животот е општо тежок и може да биде љубав и лесен доколку знаеме да го цениме и да бидеме благодарни на секој момент во животот. Сега живееме, сега можеме да придонесеме за најдобро во општеството, сега можеме да придонесеме и за најдобри работи, за убав квалитетен персонален живот. И одбрав една таква приказна која е базирана за брз актуелните случувања, состојби, инспирирано на тоа што го гледам пред себе. И мислам дека сите заслужуваме втора шанса, бидејќи пред се тоа е на еден начин и пораката во филмот која ја праќам. Главните улоги во филмот ги толкуваат Дејан Лилик, Салатеин Билал, Даниела Ивановска, Горан Стојановски, Благој Веселинов и други актери, меѓу кои се истакна и тогаш 12-годишниот охриѓанец Наум Цветковски.